зборуваме за книжевност, култура, уметност, поезија, проза и така натаму. Лилјана Стоилковска, автор на двете книги за кои што ќе зборуваме денеска, е гостин во Македонија на утро. Добро утро. Добро утро. И јас да ги поздравам и слушателите и гледачите на Македонската телевизија. Македонската радиотелевизија. Радиотелевизија, МРТ, во која го поминав мојот животен век, работен животен век и навистина сум горда на оваа куќа и пожелувам успеси на тамошни во обстојувањето и во работата на целиот персонал и на сите вработени. Како изгледа Македонската телевизија, радиотелевизија сега по враќањето, по доаѓањето дома, повтор? Жал ми е да речам, затоа што очекував дека оваа куќа треба да расте. И следува таков раст, најголем раст и следува на оваа куќа. И мислам дека треба многу повеќе да се направи, куќата да стане навистина национално обележје на Република Македонија. Да се надеваме дека ќе успееме. Се трудиме од петни жили. Јас се надевам и пожелувам, не само што се надевам, туку пожелувам така да биде. Ви благодариме. Настана разбудена биднина. Не е реткост новинар да стане писател, да стане автор и во спротивен правец, некоја конверзија на професијата. Што значи разбудена биднина за вас? Па, разбудена биднина некаде 2003 година се отпечати како стихозбирка прва моја рожба, би рекла. Иако имав многу одамна желба за такво нешто, меѓутоа сметав дека разбудената биднина би требало да се буди во деновите и во годините на тамошни, кога навистина ќе го достигнам тој врв на моето професионално работење и на крајот да оставам простор за една ваква биднина во која ќе творам и во која ќе можам да понудам и проза и поезија. Најнапред со поезија и потоа со проза и така. Денеска ќе промовираме две книги, Туѓа на своето и Животот е фантастичен, но што е Туѓа на своето? Туѓа на своето е роман и некако како автобиографски роман, меѓутоа со теми многу застапени за нашите и нашинците што живеат и одат надвор од земјава. Како поминуваат и што ги чека таму. И како воопшто се справуваат со новите режими, со новите места каде што определиле да живеат или да работат, или да заработуваат, па да се вратат назад. Како е да си туѓинец вон границите на Македонија? Како? Па и тешко и лесно. Зависи кој како го замислува тој од. Би рекла, замислува одот натаму, надвор од земјава, и како го замислува одот и враќањето назад во земјава. Најчесто нашинците доаѓаат во една чудна ситуација дека тие кои отишле некаде и заминале на надвор од земјава, од границите, треба да заработат многу и тука која ќе дојдат да се пофалат дека многу добиле од сето тоа што отишле. Да бидат газди, да. И тој момент некако чудно, но мене не ми се допаѓа, затоа што човек прво треба навистина да биде поскромен и да го живее животот и да му даде на животот. Што е, тоа е Туѓа на своето, што е Животот е фантастичен, но, што се тие три точки по но? Да, тоа е но, како што реков воопшто дека животот е навистина прекрасен, ако и фантастичен, ако умееш да го средиш, ако умееш нему да му дадеш на животот, за тој да ти врати. Но има ситуации кога, но, затоа и значи, кога ситуацијата се менува, а се менува кога? Кога се случуваат работи што се несакани и каде и да сме, и во земјава, и надвор од земјава. Тогаш е тоа но, каде што треба човекот да преземе активности или акција, за да го поправи тој живот или да му подари на животот нешто повеќе. Ова се ваши две единствени дела? Не.
5 дела имам до сега, за кои добив и многу убави и меѓународни и републички награди и признанија, и од Матица Македонска тогашна, Стојан Христов наградата исто така од Агенцијата за иселеништво, грамотата од Матица Македонска за тие стихови напишани, меѓутоа следни, кои следуваа после оваа разбудена биднина, стихозбирки кои навистина ги воодушевив, да речем, со содржината ги воодушевив љубителите на книгата и љубителите на поезијата, и секако и моите рецензенти кои навистина беа позитивни во мојот напор да одам нагоре и нагоре, што значи и признанијата. А тоа пак ме доведе во ситуација надвор од земјава да бидам многу активна во презентацијата и промоцијата на Република Македонија, што со незината литература, книжевност, култура, традиција, уметност, ликовна, музичка, со гостување на нашинци во Шведска, каде што повеќе од 15 години живеев, работев и бев многу активна, со збратимување на градови, со подарување на од Министерството за култура 3000 тома подарија, спонзори беа на библиотеката во Малме, на градската библиотека и така, со многу активности кои ги доближив луѓето во таа мултиетничка земја да сознаат нешто повеќе за Македонија. Која е Македонија и кои се македонците и какви се македонците? Низ вековите македонците морале вон нашите граници да се борат, да творат, за да ја промовираат и да ја задржат македонштината. Тешко е или лесно? Па, многу тешко би рекла, меѓутоа не тешко колку што луѓето кога одат забораваат на тоа дека треба да се прикажат дека се македонци, а не дека се граѓани и државјани на некоја друга земја и да си го побиваат своето македонско, што често се случува. Тие се американци, тие се французи, тие се не знам кој каде што живеат, најмалку се македонци и најмалку вложуваат во тоа. Зошто? Затоа што тоа бара време, кое време не се плаќа, туку време кое им одзема од нивната работа и од нивната заработувачка и сметаат дека тие дошле да заработат, а не дошле да се промовираат. А јас отидов да ја промовирам мојава земја. Отидов навистина да кажам кои сме ние македонците низ вековите расфрлани по светот. Сакав да докажам дека ова книга, втората што ќе се промовира животот, е фантастичен, но е преведена и на руски јазик пред една година веќе, скоро година има, не? И господјата Олга Панкина, која веќе е позната во македонското литературно обкружување, со незината активност и работа токму на тоа, преводот на македонската литература и книжевност и преводот на руската книжевност пак на македонски јазик, што на некој начин значи мост, значи од друга страна амбасадор на зближување на народите во светот со преведуваните дела. Како еден новинар станува автор, писател, поет, прозист? Па новинарот е даден на еден подиум... Универзален сезнајко? Сезнајко. Даден на еден подиум, да, на еден подиум каде што треба навистина се да знае. Имено при секој разговор, при секој прилог направен, треба претходно да биде добро подготвен, да прочита многу повеќе, а малку да употреби можеби во прилогот, меѓутоа во неговата глава веќе се формираат други слики, повеќе слики за се она што навистина го обкружува светот и човекот. Тешко ли ви беше да се префрлите од таа кратка директна форма, податочна, да се префрлите на форма во која што треба да се објаснува, во која што треба буквите и зборовите да представуваат слики за оно што чита? Па сметам дека во почетокот може би тешко, меѓутоа желбата
И љубовта кон тоа, што сакам да го прикажам и што сум сакала да работам на тоа, беа многу поголеми и токму тие ме натераа да размислувам малку поинаку, да размислувам што е зборот и како да се чува зборот. Сакате и така да го имам, кажете да, нешто и за и го зборот, имам да? тој цитат од, јас велам како аксиома на нашиот Блажа Конески: чувај го зборот добро, а ако го пуштиш низ стрништа, вели, не знаеш која луда глава ќе го јава. Зборот, велам дека е извишен, извиши го во височини небесни, зборот испеј го, зборот раскажи го во болка и радост, зборот отвара рајски порти, затвора тешки врати, зборот стихувај го и создај стих, зборот римувај го за поубав ден, зборот осветли го во црните темници, зборот гледај го во сите форми и збогати го човештвото. Зборот созидај го во градбата на животот и тој ќе те чува од злите и лоши анатеми. А за секоја тема од животот, пушти го зборот да талка по ливадите цветни, зборот е огледало на душата, душепис на срцето. Зборот е за утеха, да го раздроби чемерот, зборот е за радоста, да ја убие тагата и да ја раскаже сагата. Јас се најжив. Ова е школа за помладите, ова е лектира за помладите, ова е презентација на она како треба да звучи македонскиот зборови. Благодариме што ги издвоивте овие зборови. Немате загубено ништо од вокалните способности, да признаеме. Веројатно, колку сум можела да го сочувам тоа што... Не, немате ништо. Се препознава гласот повторно, се препознава. Господинот Антонов од дамнешно време би рекла доајенот на македонското спикерство, мама и тато што ти го подариле во времето кога си се создала, тоа останува вечно. Немате загубено ништо, гласот, дикцијата, се препознава, препознатливо е. Ова е зграда, грамада која што, тоа го кажавме и вчера на 30 годишнината од утринската програма, вадела и секогаш ќе вади квалитетни кадри. Честитки по повод 30 годишнината на утринската програма на телевизија Скопје. На телевизија Скопје, да, убаво кажавте, на телевизија Скопје, која што прерасна во македонска телевизија. Навистина се гордеам дека 30 години поминати, многу често сум била и гостинка, меѓутоа не дека сум била гостинка, туку дека тоа било мое. Дека е наше. Наше. Во сабота на 23.9 ќе се одржи промоцијата на Туѓа на своето. Животот е фантастичен, но гостин ова утро во Македонија наутро Лилјана Стоилковска, автор на книгите, поранешна колешка. Благодариме, терминот помина, завршува емисијата Македонија наутро. Обраќање до гледачите последно за оваа емисија? Па, обраќањето последно би ми било да објаснам, а во суштина тоа објаснување го даде и професорот Венко Андоновски, што е поезијата. Па, поезијата на ова прашање често се одговора и има разни профили. Од што се прави поезијата? За семантичарите поезијата се прави од зборови. За фонетичарите таа се создава од гласови, рими и интонации. За филозофите од идеи. За музичарите поезијата е музика, а за поетите тука има цел спектар одговори. За некои таа се прави од тишина, Ачо Шопов, за некои од слики, но сите се согласуваа дека поезијата најчесто настанува од она чувство кое го викаме бол, односно кусок на чувството за комплетност и исполнетост. Уште еднаш, Лилјана Стоилковска, благодариме што бевте гостинка. Благодарам и вам на поканата. Во секој време. На ова време одвоено во овие ваши термини на утринската програма, што навистина ми беше задоволство големо и предизвик. А ова е книгата што е преведена на руски јазик. Животот е фантастичен, но со еден знак кој определува што понатаму. Знакот на животот. Благодариме уште еднаш, почитувани, тоа беше новинарската, презентерската лектира ова утро во Македонија наутро, првата емисија по 30 годишнината, по 30-тиот роден ден на Македонија наутро. Некогаш добро утро Македонија, тоа е поздравот кој
нема никогаш да замине од нашиот етер, се додека сме ние тука. Се разбира, ви благодарам за вниманието. Студио 5 ова на Македонската телевизија, ќе бидеме тука во некое преодно време пред да го видите она што се подготвува на програмата на Македонската телевизија и навистина како треба да изгледа еден национален сервис. Благодарам за вниманието. Секој утро 6:45 од понеделник до петок. Пријатно.